Во текот на изминатата недела регистрирани се пет смртни случаи, асоцирани со грип. Од тоа, кај две лица е утврдена претходна хронична болест, коморбидитет. Петмината починати се од Скопје, Делчево, Крива Паланка, Охрид и Тетово. На возраст од 39 до 75 години, соопшти Институтот за јавно здравје. Кај тројца од починатите е изолиран AH1 вирусот на грип, а кај еден е несубтипизиран тип А. Вкупниот број на смртни случаи асоцирани со грип во текот на сезоната 2018-2019 досега изнесува 28. Во текот на 13-тата недела од 2019 година се пријавени 478 случаи со заболувања слични на грип, што е за 51% намалување во споредба со претходната недела. Во споредба пак со 13-тата недела од минатата сезона, бројот на пријавени лица со симптоми на грип е поголем за 23,8%.